Епа честитки, има ли подобар од Петрушев во Велес? Ви благодарам и моментално нема никој подобар од Петрушев, затоа што јас го освојувам овој пехар по четврти пат и сум најдобар спортист во градот Велес, мислам дека од постоењето, како што можам да забележам на пехарот, дека моето име и презиме го има само по четврти пат, нели? Честитки до сите останати натпреварувачи, тренери, спортски екипи кои ги освоија овие признанија и благодарници. И би сакал да кажам, нели, за оние кои не добија никаква награда или благодарница, да не се откажуваат, ова е еден само нов почеток, мотив и дека тие се следни што доаѓаат. Така е. Младоста и спортот се обележи на Велес. Велес има голема традиција. Велес е спортски град. Како се чувствуваш вечерва кога четврти пат беше? Да. Четврти пат ги земаш во раце пехарите кои што значат престиж кога е спортот во прашање? Па вака, да. Велес е спортски град, а можам да кажам дека кога се работи за кајак спортот, Велес е срцето и носител на кајак спортот, затоа што сите клубови кои ја формираме Кајакарската федерација на Македонија доаѓаме од градот Велес. И оваа награда не ми значи само како награда, туку како исполнување на мојот труд, на мојата работа и се докажува дека не сум работел залудно и дека не сум имал промашена сезона, туку напротив, сите мои цели сум ги остварил, нели, секој еден спортист кој што произлегува од својот град, сака да биде најдобар спортист на својот град и мислам дека јас успеав да го остварам тоа по четврти пат. Слушнав вечерва дека ти ќе бидеш дел од репрезентацијата, од македонската репрезентација, тоа ќе дојде, која што ќе ја претставува нашата држава на следните Олимписки игри. Вака сега, јас сум еден од стипендистите кои што сме избрани, мислам дека сме 10 стипендисти вкупно од Македонија. Јас котирам како втор или трет, мислам дека олимписки стипендист. И се надевам дека, нели, со оние средства кои ни ги доделува Олимпискиот македонски комитет и нашиот труд и макотрпната работа би допринело да тоа се оствари во едно остварување на олимписка норма и да што подобро ја претстава Македонија и градот Велес секако на оние олимписки игри кои ќе се одржат во Лос Анџелес 2028 година. А јас ти посакувам да ти се оствари тој сон и да го видиме Петрушев да биде тој кој што ќе биде знаменосец и ќе ја предводи целата македонска елита спортска на Олимписките игри. И се разбира, ќе освои барем едно злато. Ви благодарам на убавите зборови, со Господ напред се надеваме дека барем дел од ова што кажавте би се остварило. Не мора се, барем дел да отидеме на Олимписки игри. Другото, се што би направиле е добродојдено. Ви благодарам.